Јавноста вчера виде дека присутните членови на избирачкиот одбор и по идентификација, и по лична карта, и по проверка со УВ ламба, утврдиле дека граѓанката веќе еднаш гласала и има траги од спреј на прстот. Сега ДИК го оспорува нивниот исказ. И заради тоа, и заради нарушување на изборниот процес, ги праќа во затвор Берат Усеини, Катерина Миновска, Емсија Абас, Богица Василевска, Тања Ѓорчиновска, Златко Ѓоргевски и Јајсел Мемеди, кои што се членови на избирачкиот одбор, заменици членови или набљудувачи. Јавноста треба да знае дека Фатиме Сулејмани не пријавила ниту дека ја изгубила личната карта, ниту дека некој ја украл, а таа лична карта е заведена во избирачкиот список. И многу е веројатно, согласно исказите на сите членови на избирачкиот одбор, јавно кажани вчера, дека таа лична карта е искористена за гласање. Ова е изборниот инженеринг, за кој што предупредувавме како ВМРО-ДПМНЕ. Ова е сценариото на постизборен инженеринг, што треба да биде реализирано по нечија наредба. Членовите на ДИК, кои излегоа надвор од своите надлежности, треба да размислат дали заради вакво сценарио се подготвени да испратат во затвор седум луѓе.